на, пардон, извршната директорка на Хелсиншкиот комитет за човекови права на Република Македонија, која ќе биде еден од говорниците. Најпрво ќе го поканам председателот на Цивил Центар за слобода Џабир Дерала да ни ги пренесе новите информации од мониторингот на председателските избори, а потоа госпоѓа Теорания Пировска, која ќе изнесе правни толкувања на досегашните изборни нерегуларности и ќе информира за пријавите кои се пристигнати до Хелсиншкиот комитет. Во една мала напомена, значи Цивил ќе излегува со пресконференција на секои 2 часа, од кои онлайн стриминг ќе биде овозможен за престојните пресконференции во 16, 20 и 24 часот. Оваа прилика уште еднаш ќе искористам да ги поканам граѓаните и сите заинтересирани невладени организации да повелат во нашиот пресцентар со своји информации и согледувања за текот на гласањето, односно за текот на изборниот процес. За новинарите и другите заинтересирани достапни се печатени електронски материјали, а наблюдувачите и раководителите на проектот Слободни избори 2014 се на располагање за изјави, информации и анализи. Микрофонот му го препиштам на господинот Џабир Дерала. Благодарам, Петар. Добродојдовте повторно во пресцентарот на Цивил. Нови информации пристигнуваат цело време, се разбира, предпоставуваме дека ќе разберете зошто не ги даваме сите информации како што доаѓаат, бидејќи во тека и нивна проверка од страна нашите мобилни тимови низ цела Македонија. Само да споменам, во моментов имаме 75 акредитирани наблюдувачи низ целата земја, меѓутоа имаме уште речиси толкав број наблюдувачи кои работат на овој изборен процес заедно со нас како активисти и волонтери. Може да започнеме со овие неколку нови филтрирани информации со кои располагаме. Забележуваме агитација на избирачкото место 0944 од страна на познати партиски функционери. Од непостоечкиот влез на Михаил Чаков во Скопје, на улица Михаил Чаков во Скопје, дознаваме дека гласале веќе на гласачи на избирачкото место 72743. Во Делчево, Скопје и други општини забележани се јавува дека контакт центрите на одредени политички партии работат со полна пареа, тие се јавуваат телефонски на голем број граѓанки и граѓани со прашања дали гласале и кога ќе одат на гласање. SMS пораките исто така се прилично фреквентни. Јас самиот добив една SMS порака преска. Во Велес се на 21.49 избирачкото место е забележано фотографирање на гласачко ливче, на што реагирала полицијата. Исто така можеме да кажеме дека забележани се починати лица на избирачки места во Ѓорче Петров и Аеродром, како што кажавме предходно. Додатно на ова и од Капиштец се јавува за присуство на починати лица на избирачките места. Предпоставувам дека тие до сега може би гласале, веќе поминува добар дел од изборниот ден. На крајот би сакал да споделам со вас една информација која доаѓа од Велес. Имено, може да се забележи и онлайн еден податок со кој располага Државната изборна комисија, според која во Велес има 45.441 гласач, додека според Обштинската изборна комисија тој број на гласачи во општина Велес изнесува 46.648. Околу 1000 луѓе разлика во 2 официјални документи. Проблемот е дотолку посериозен според нас, што материјалот, избирачкиот материјал кој е дојден во општина Велес, е соодветен на бројката
со која располага Обштинската изборна комисија, односно таа бројка која е со 1000 гласачи повеќе. Се надеваме дека Државната изборна комисија ќе го разгледа овој случај и ќе даде релевантни одговори на прашањата кои произлегуваат од оваа ситуација, се разбира и од другите ситуации. Јас би сакал тука да ја искористам нашата можност да разговараме и со Уранија Пировска, како што најавивме, која може би ќе ни даде правни толкувања за тоа, за неколку прашања. Се разбира, постојат и многу повеќе прашања, а исто така Хелсиншкиот комитет има и своји наблюдувачи во помал број, меѓутоа сепак присутни на теренот, кои секако дека имаат некои информации кои ќе дојдат во текот на денов. Како прво, Уранија, како ќе го протолкуваме фактот што мастилото, значи во првата пресконференција го кажавме тоа, мастилото од маркерите кои треба да посведочат дека некој гласал се брише со едно обично влажно маранче, јас се измив преска со сапун, речи си отиде само од тоа мијење, малку потргнав со ова и речи си го нема маркерот, иако гласав прилично рано са бајле. Како може да се употреба овој факт? Што може да значи ова? И покрај тоа што во самиот закон, конкретно за ова прашање, не е дадено посебна, не е утврдено како би требало да се постапува, сепак тоа, според моје мислење, представува одреден начин, односно можност да се манипулира со гласовите на граѓаните. Односно, ако значи бојата од фломастерот е можно многу лесно да се извади веднаш после гласањето, тоа значи дека тој ист гласач може повторно да гласа и бидејќи цивил има утврдено дека на избирачките списоци фигурираат починати лица, тогаш реално постои можност тоа исто лице да гласа во име на починато лице. Е сега, или да гласа два пати. Е сега, знаете, моментот кој што го спомнавте за разликата од 1000 избирачки листови повеќе од колку што има избирачи во одредена во одредено гласачко место, во такви случаи Државната изборна комисија може да го прекине гласањето, односно да го повтори гласањето. Ваквиот факт е должност на Државната комисија да го утврдува. Понатаму споменавте дека се случува да на избирачките места се читаат имињата и призимињата на, да, на гласачите. Тоа е недозволиво и јас во изминатите изборни процеси истото го забележав. Имено пријавите кои што ги доставува и денес до кај нас граѓаните се однесуваа на тоа прашање. Од неколку избирачки места во општина Кавадарци, освен што се утврдува идентитетот на граѓаните, значи, кога доаѓа граѓанинот, избирачкиот одбор е должен само да ја провери неговата лична карта, но не и да го чита неговото име и презиме гласно, за да можат и останатите во просторијата да го слушнат, што на некој начин представува повреда на избирачкото право на граѓанинот. Од друга страна, ова мислам дека представува и одреден вид на притисок. При тоа имавме пријави и за тоа дека полицијата на избирачките места се однесувала не соодветно на својата должност. Според законот, полицијата е должна да го обезбедува објектот и приодот кон објектот, каде што се спроведува гласањето. Според изјавите на наблюдувачи на цивил, некои били легитимирани од страна на полициски службеници, покрај тоа што е видлива ознаката дека станува збор за акредитиран наблюдувач. Според тоа е нејасно зошто полициските службеници го прават тоа, јас тоа можам единствено да го коментирам како еден вид притисок, бидејќи и на локалните избори, а еве и денес Џабер извести дека наблюдувачите на цивил се во одредени на одредени избирачки места попречувани да си ја вршат својата работа. Тоа мислам дека е нешто што веќе го видовме и на минатите избори. Понатаму и во канцеларијата на Хелсиншкиот комитет денес имаме пријави за тоа дека од контакт центри на одредени политички партии
се јавувале на граѓаните, анонимните мобилни броеви, и биле прашувани граѓаните дали излегле на гласање. Тоа исто така може да значи притисок врз граѓаните, да не зборувам за тоа дека пред секој изборен процес добиваме пријави на граѓани од страна на државни службеници, кои што денот пред изборите се предупредувани како и за кого треба да гласаат. Според тоа, мене ми е многу жал што и во текот на овој изборен процес ги нотираме истите изборни нерегуларности како и за време на локалните избори. Благодарам, Уранија, да преидеме на прашањето од новинарите. Забележани се, имаме сомневања, индиции дека гласачи од Пустец Албанија се дојдени во Скопје, меѓутоа нашите екипи се уште се обидуваат да добијат некоја порелевантна информација од самиот терен. Можете да предпоставите, луѓето бегаат од камерите и воопшто од луѓето кои што се означени со ознаките на наблюдувачи и така натаму. Меѓутоа, во општина Центар, да, постојат индиции дека веќе се пристигнати гласачи од Пустец. Кога ќе добиеме уште поцврсти докази за тоа, секако ќе го споделиме тоа, дури и во вонреден термин за соопштение до јавноста. Дали имаме други прашања? Во ред, доколку немаме други прашања, само би сакал да ги подсетам оние кои што не гледаат онлайн преку нашата веб страница slobodniizbori.info, дека пријавите на изборни нерегуларности можете да ги направите на нашите телефонски броеви 025-209-176, повторувам уште еднаш 025-209-176, и исто така на мобилниот телефонски број 075-707-143. Повторувам уште еднаш 075-707-143, но исто така и на нашата електронска пошта monitoring@maimonce-civil.org.mk. Со следното јавување во живо се гледаме во 16 часот. Ви благодарам на вниманието.